Telo. Neravni konturi, savršeno nesavršeni dlabnatini, nevidljivi rani i belezi, vidljivi veni i luzni, znak deka tvojo dom ušte diše, nazad mu se očukuvanjata. Бодеш во гради пулсира, воздух во домот се намалува, па повторно се враќа. Прозорите отворени се ширум, мирис на дошт по влажниот друм. Се движам во еден правец, со мисли ненајавени вткаени во теснец, ги распоредувам една по една, да се вратат во својот правилен тек. Го чистам на собраното ѓубре, да не ми го валка прагот. Оти сите валканости преку него идат, домот го сакам чист, како утринска роса во градина, како дождот во летна квечерина. Сменувам насока со забрзан чекор, чадор не ми треба, одам на дождовите во душа се исплакани, нека ме наврнат капките росни, набрагу после сонце ќе ме огрее, да го стопли домот чист, со мирис на лаванда и ванила. Секоја тага што се скрила, со сонцето ќе се избрише.